Квалитетот на сите земјоделски производи и производите од прехранбената индустрија може да се испитува во лабораторијата за етерични масла од зачински и лековити растенија и биолошки активни материи на Биотехничкиот факултет во Битола. Досега ваква можност во Македонија имаше само на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, односно на Ветеринарниот факултет. Со отворањето на лабораторијата во Битола ваква можност добива и регионот на Пелагонија. Ова лабораторија овозможува веќе да сите стопански субјекти од прехранбената индустрија да можат исто така да ги прават анализите, оние потребни анализи. Едноставно можеме, значи, да правиме и контроли на сите производи кои носат етикета со содржини на одредени состојки, а ние таа содржина можеме и да ја контролираме и да ја проверуваме. Лабораторијата има капацитети за испитување на присуството на пестициди, а во перспектива овде ќе се испитуваат и генетски модифицирани организми. Ни фалат уште два апарати кои ги има на ветеринарниот факултет. Заедно со тие апарати, бидејќи сме интегриран универзитет, се надевам дека ќе имаме таа соработка, ние ќе можеме во лабораторија комплетно да ги испитуваме и генетски модифицираните организми. Со тоа, значи, доколку ги испитуваме и тие организми, ние воопшто не треба да се плашиме дали во Република Македонија ќе стигнува таква храна, бидејќи ако стигне, ние ја испитуваме, на самата етикета ќе биде јасно назначено дека таа храна содржи генетски модифицирани организми. Со ова се очекува потрошувачите да направат правилен избор на храна. Република Македонија, јас тврдам дека е навистина земјоделска земја, пред се, и дека има можности со зголемување на земјоделското производство да постигне навистина задоволителни количини на храна за собствени потреби, и тогаш кога ќе бирате помеѓу една здрава македонска храна и увезена храна со генетски модифицирани организми сомнителни евентуално, значи секогаш убеден сум дека секој оној што купува ќе избери да избери домашна здрава храна. Во моментов тече процесот на акредитација на лабораторијата. Лабораторијата ќе нуди услуги во целиот регион. Мислам дека нашиот регион, Пелагонискиот регион, е еден од така да речам индустријски развиен и земјоделски развиен регион кој што имаше потреба од ваква лабораторија. Мислам дека ова лабораторија покрај научно-истражувачката, тоес и образовната дејност која што би ја вршела, ќе има доста примена и во апликативната дејност. Значи, одредувањето на оние најмногу што се жалиме и се плашиме, ние луѓето, и загадувањето. Значи, загадувањето во воздухот, загадувањето во водата, во храната, во почвата, ние веќе ќе можеме во некој степен со направените анализи од ова лабораторија да излеземе и надвор од нашата држава. Значи, ќе имаме загарантирани резултати, да речем, добиени со стандардни методи. Лабораторијата е отворена со поддршка на владата на Република Македонија и е опремена со 5 апарати во вредност од 350.000 евра.